Факултетот за информатика на Универзитетот Гоце Делчев Штип го промовираше проектот Мултимедијална информатичка платформа за едукативни и рехабилитациони цели. Платформата е базирана на иновативни интеракцијски технологии и сензори за 3D перцепција. Истата овозможува игра и учење преку движења и физичка активност. Наместо со глувче и пред монитор, корисниците своите акции ги задаваат преку движење со раце, нозе и тело пред голем екран проектиран на ѕид. Проектот го промовираше, меѓу другото, и професор доктор Сашо Коцески од Факултетот за информатика на УГД. Ние сме сведоци денеска на пенетрацијата на информатичките и комуникацијските технологии во секојдневниот живот, па често ќе најдете дури и деца од 2 годишна и 3 годишна возраст кои што работат на таблети, на паметни телефони. Меѓутоа, од пред десетина години, група научници почнаа да истражуваат какво е, освен позитивното, нели, какво негативно влијание имаат овие уреди и ваквата технологија врз здравјето, особено здравјето на децата. Па така, утврдија во голем број студии дека негативно оваа технологија се одразува врз видот на децата, негативно влие врз искривувањата на рбетниот столб и така натаму. Она што ние се обидовме, заедно со моите студенти на Факултетот за информатика при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, е да искомбинираме иновативната технологија, која што овозможува бежична контрола со помош на гестови од човековото тело, да командуваме компјутерски игри, кои што би можеле да помогнат на деца кои што имаат аутизам или недостаток на внимание и хиперактивност. Тоа се така наречени психосоматски пореметувања или болести. Она што е карактеристично и интересно за овој тип на игри е дека практично станува збор за платформа, која што за прв пат се развива кај нас. Платформата е изработена според медицински протоколи во соработка со, да речеме, психијатри и луѓе кои што работат на детските клиники во Словенија, и врз база на тие протоколи потоа се преточени командите преку компјутерски јазик во соодветни интерактивни видеоигри. Она што се обидовме да направиме е практично да го направиме процесот на студирање малце поинтересен и поинтерактивен за нашите студенти, што најде на големо одобрување и радо го прифатија студентите од третата година на Факултетот за информатика. Како плод на нивната активност, настана поголем број на компјутерски игри, кои што се надеваме во догледна иднина ќе можат и практично да бидат применети во нашето општество. Зошто е оваа платформа интересна и битна? Затоа што им овозможува на децата, без да бидат свиткани и директно изложени на зрачењето од компјутерскиот екран, да работат на дистанца и, што е уште повеќе, да работат со да активираат целокупната моторика на нивното тело, на тој начин да ги раздвижуваат мускулите, а истовремено и да решаваат ментални загадки, односно да ги подобруваат когнитивните способности. Сите овие параметри се неопходно битни за децата кои што имаат психосоматски заболувања, како што е, например, недостатокот на внимание и хиперактивност. Затоа што таквите деца е тешко да ги донесете во клупа, да ги направите да седат мирни еден час, а на овој начин практично ние им даваме да искористат нивната хиперактивност за продуктивни цели и да ги канализираме нивните активности. Она што можеме да направиме како следен чекор е всушност ваквата платформа да ја донесеме во центрите за аутизам кои што се формирани и се креирани на повеќе места во нашата држава. Меѓутоа, истава платформа можеме лесно да ја преадаптираме и за стари лица, чисто број се повеќе расте во нашето општество, затоа што и тие знаете дека се карактеризираат со редуцирана моторика на движењата и намалување на когнитивните способности. Значи, овој проект е поттикнат како иницијатива од Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ние во меѓувреме соработуваме со други научни центри низ Балканот и во Европа. Истовремено се трудиме да привлечеме и инвеститори од стопанството кои што во оваа платформа би виделе еден потенцијален пазар и да ја прошириме ваквата платформа практично и во основните училишта, затоа што оваа технологија не мора да биде наменета само за децата кои што имаат хендикеп или проблем во развојот. Напротив, со незе многу полесно и поинтерактивно и поубаво и повесело би можело да се изучуваат наставните содржини од типот на математика, јазици и така натаму. Христина Јорданова, студент кој работеше во проектот, истакна дека игрите кои ги креирале користеле Kinect технологија на Microsoft. Ние сме трета година студенти и креиравме неколку игри кои користат Kinect технологијата од Microsoft. Kinect
тоа не е толку познат кај нас, но тоа е уред кој дозволува со конструира скелет од човекот и на тој начин дозволува командите на компјутерот да се извршуваат со човечкото тело, со рака, со око, зависи како е подесено сето тоа во апликацијата. Креиравме неколку игри кои се наменети за децата со аутизам и недостаток на внимание или хиперактивност. Меѓу студентите кои што учествуваа во изработката на игрите и Петар Темов, студент на факултетот по информатика. И јас бев дел од проектот што креираше игри за претходно наменетите деца со неспособности, па мојата игра беше, поточно играта на мојот тим беше со цел да направи еден вид на мапирање на десната рака на детето со тоа што ќе му овозможи да селектира одредени форми, стави на кореспондирачки места, се со цел тоа да тоа дете да почне да разликува форми, дали се големи, помали, да ги смести во точната локација и со тоа кога ги намести сите форми ќе може да го помине нивото и со секое ново ниво формите стануваат помали, формите стануваат поразлични и се потешки и на еден начин му овозможуваат да го развие препознавањето и да се фокусира во една таква средина. Во Штип функционира Сдруженијето Сплотени срца за децата со аутизам и посебни потреби, а неговиот представник Зоран Мијалков изјави дека ова би можело да биде голема придобивка за децата со аутизам. И би биде пресрек не во Штип во центарот, доколку би можело да стартува оваа платформа, бидејќи некои од нашите деца веќе во странство го имаат испробано ова и многу помага. Значи, помага особено за когнитивните способности, исто така и за буквално хиперактивните деца помага да бидат на некој начин смирени, бидејќи е многу интересна платформа.